Што претставува за вас уметноста во суштина? Дали уметноста е нешто што само убаво изгледа, или пак треба да биде нешто што поттикнува на промени? Човек може да се исклучи и да работи естетика само за естетика, и тоа е нормално и валидно, и пред се уметноста во некое, да речеме, совршено општество би требало да биде таква. Но ние не живееме во совршено општество и јас мислам дека уметноста мора да биде или треба да биде ангажирана, и тоа е еден вистински начин како ние да допреме до многу повеќе луѓе и да анимираме некоја промена која што, ако не се случи во брзо време, мислам дека како човештво, а да не зборам Македонија како општество, сериозно ќе заглавиме. И мислам дека од секогаш уметноста служела како алатка за освестување на некои состојби, и придонесла за многу борби, како што се правата, на пример, во Америка, за сегрегацијата, потоа за класната борба. Конкретно, еве, фотографија или филм се моќна алатка, затоа што, нели, како што се вели, фотографијата вреди 1000 зборови и наместо да опишува некоја состојба, директно ја покажува некоја состојба каква и со тоа може да биде и пошокантна, да, нели, ако видиш. Луѓето со тоа повеќе има моќност да ги освести луѓето.